имаме еден интересен гостин кој што потекнува од тука, од Струшко таму, од другиот дел од езерото. Неговото име е Маестро Челик, стокмен подготвен за настап оваа вечер. Микрофонот само ќе ве молам да му го дадете и да му посакаме добре дојде. Добре ве најдов, пријатно расположение до сите. Нормално, од моја душа, од моја страна, да ве, секако, да ви се заблагодарам прво на Ванчо, да ги поздравам сите гледачи ширум светот и тука кај нас во нашава земја. Освен тоа што пеете, знаете и да ги имитирате оние кои што пеат. Е сега, прво мислам дека е по-добро да одиме со имитирањето, а потоа со пеењето. Има ли некој кој што посебно знаете, се викате Челик, значи го јадеш од нашите пејачи? Можда има, можда не, ама ќе се. Значи, Челик е Челик. Штом се слизуш, не значи... Штом е Челик, то се знае. Нема посилно. Нема нешто. То ќе се покаже и се докаже во секој случај. Ајде прво да имитираме нешто. Сега ќе ја направам на песна од Петранга Костадинова. И мислам дека во ова земја, овие песни, тешко некој ќе ги направи. Едино само единствено моето грло може да истера такво чудо. Ајде да слушнеме, да се увериме во тоа. Бевте во право кога кажавте ова, се подсетивме на едно бисер грло кое што за жал нели многу рано си отиде од овој свет, меѓутоа останаа песните да ја прават жива. Освен Петранка, што друго ќе слушнеме? А што, што да не, значи, ајде да речиме Добри Ставрески. С нощи мина покрај вази. С нощи мина покрај вази. Тебе, маме, не те најдо. Срце ми се растрепери, почна солзи да рона. Срце ми се растрепери, почна солзи да рона. Браво, браво, една од најубавите македонски песни која што останува вечна. И сосема за крај не можеме да ве кажеме благодариме за ова прво ваше појавување и месијата ќе одјавиме со ваша песна, а да не ни испеете нешто од единствената Васка Илиева. Па може, може да се реши, може да се направи, не е проблем. Што ме Челик мора да може, така кажам? Па не е проблем никаков. Што ја нема цвета мома и низ двор да прошета, низ двор да прошета цвета и бело променета, низ двор да прошета цвета, бело променета. Ете така. Никого не оставивте рамнодушен со вашата интерпретација. Кажете ми, во Струшко овде се живее ли од музиката? Ве повикуваат ли некаде да имитирате или тоа го правите чисто за своја душа и во кругот на луѓето кои што ви значат? Па да, јас живеам само од свадби. Значи, свадби за се прв потенцијал. Значи, без тоа се не може. И на тоа, значи, најверојатно од моја страна сакав
и одлучив да живеам од таа работа, бидејќи се гледа, затоа што пријателства ваму таму, некој си работи во музиката, тешко е кај нас. Значи, нема место за оној што е стварно кандидат и за оној што знае да пее. Во последно време не знам како трна наопаку нешто. Меѓутоа, музиката може да се живее... Само од свадби. Само од свадби. Јас работам на тоа по мојот крај само од свадби и... Имате ли ангажмани, да речеме, до крајот на година? Да сега идат пости после тоа како? Да, да, се има, има. Све е тоа мешана работа. Значи, има, не, меѓутоа, има. Има. Оставаат ли пари сватовите на музиката? Кога се работи за маестро Челик, Бога ми, јас сум роден не само да пеам и да земам некој динар. Да берете пари. Ова заслужува искреност аплауз, а и следната песна, не случайно која што ќе не донесе маестро Челик, е насловена токму така, нешто беше поврзано со... Дајте пари, ајде! Развеселете се. Дајте пари за кампари, евро, франги и долари. Дајте, не берете гајле, ќе ви пејам до сабале. Дајте пари за кампари, евро, франги и долари. Дајте, не берете гајле, ќе ви пејам до сабале. Се пофалите, Господро да вас ви подарил, немој да се жалите. Пак на располагање, секогаш ви стојам јас. Отворете преполни кеси, слушајте го мојот глас. Пак на располагање, секогаш ви стојам јас. Отворете преполни кеси, слушајте го мојот глас. Дајте пари за кампари, евро, франги и долари. Дајте, не берете гајле, ќе ви пејам до сабале. Дајте пари за кампари, евро, франги и долари. Дајте, не берете гајле, ќе ви пејам до сабале. Дайте
pari, za kampari, evra, franki i dolari. Dajte ne berete gajle, će vi pejam do sabale. Dajte pari, za kampari, evra, franki i dolari. Dajte ne berete gajle, će vi pejam do sabale. Thank you.